Мал дисклејмер. До трета минута аудиото е малку катастрофално, го средив колку можев за вие да уживате, така да гледајте го цело видео, извинете и фала ви што трпите вакви работи. Поздрав. Здраво на сите, добро дојдовте уште едно ново видео. Денес сме зад камерите со Два Бона и Влад Колозановски за песната што уште не знам како се вика во моментов, заради тоа што е потпишана Два Бона, Влад Колозановски Експорт. Снимаме хитно спот, значи ви треба спотот да е уставен и измонтиран за 2 до 3 дена, така да со среќа нека ни е на сите. Денес сме во Музеј на македонската борба кој го изнајмивме за снимање, кој ни го дадоа, огромна благодарност до нив. Така да почнуваме, ајде со нас, не заборавајте да следите и да субскрајбнете и се остало. Ме гледаат више луѓе од страна чудно, така да не сакам више да зборам. Ајде почнуваме онда. Мене нема кој, кој да ме спаси, да сум на дно, ти среќна да си. Прв сет, сетот на Лозано. Прекрасно е место, значи нямам збор. Местиме светла и него Миланче, таму Миланче го знаете од претходните видеа, највише од селови, пошто највише таму збореше. Лозано треба да седи тука, да ја свири песната, да ја пее, заради тоа што во песната има само еден рефрен. Тоест, во песната има само рефрен што треба повеќе пати да го испее. Од таму го снимаме, тука имаме сите три светла што ги имаме пуштено се 200-ки. Едниот има софтбокс, другите две имаат лупа. Миланче, што правиш таму горе, бе? Мене ми е многу интересно што и кога има и кога нема потреба, Крајчо и Миланче се качуваат на скала, брат. После ќе кажам, да го видам прво сетот дали сум задоволен, сега да зборам. Еве сме сега со Влад Колозановски, пред се чест ни е и мило ми е многу што снимаме заедно. Прв пат во живот. Ја мало дете сум ти голем фан, еднаш на концерт имам дојден, ама имав сунчаница фатена и се тресев, ама те слушав. Е, баш ми е драго. Дали си свесен дека ова е најкраткиот сет што си го имал во живот? Па, мислам дека најкратко. Дали си спремен да почнеме онда? Да. Супер. Ајде, со сега. Камера иде. Ајде, акција. Ако треба ти го доближиме само звучникот, ќе ни кажеш. Мене нема кој, кој да ме спаси. Нагоре глава. Да сум на Е, така. Само не мора директно во камера. Среќна да си, барем да сум тоа. Малку само подисправи се, да не си свитан. Така. На ноќ, ти моја да. Одлично. Супер. Дали мога да искористам уште нешто бидејќи си тука? Сакам да искористам уште еден кадар, да си тука потпен, да си станам малце. Е, така. Одлично. Ајде, акција. Одлично, браво, тоа е. Кој да ме спаси, да сум на дно, ти среќна да си, барем да сум тој што светла гаси, уште една ноќ, ти моја да си, да си. Тоа се, може едино да го снима само не, нема кој, крајот. Чисто да имаме извлекување. Камера иде. Седи така. Одлично. Официјално сме готови. Завршивме со сетот на Резано, одиме сега со сетот на Тани. Извини, го провери аудиото колку ти е глас, пошто клипа, Тоа е ти, ако клипа, супер. Ама не, ти окей си да си заврти онака, Миланче, можеш да го испреш малце и ти светло. Окей си тука позиција, само заврти го боксот со ќошот да и одлично. Ова контра, заврти ја навака малце. Па да удри овде, пошто ја промаш овде, гледаш? Претпоставам дека ова ја исече, тоа е. Е, да, супер. Одлично. Дајте музика. Топ. Одмарај се. Шести спот по ред и шести спот по ред му давам таков сет да може да седи. Тони, како се чувствуваш? Супер. А ако вака ти пробам, дали поубаво се чувствуваш? Ехе. Се нервираш дека пак седиш? Не. Абе, збори лошо. Топ е кадарот, види колку е убав. Одлично, дечки, се согласи, добар му е кадарот. Ништо, сега ќе седи овде, после да ќе ставиме од позади една контра, тоа ќе изгледа како да има прожектор и демек гледа нешто напред. Што гледа, никој нема да има појма. Супер е, битно на Тони му е супер кадарот. Одморавав од друг спот, го пратив, така работи, он ги крада. Добрите артисти копираат, одличните артисти крадат. Тоа е денес, да, фала, пријатно. Одиме со као широк кадар до тука, после со клоузапот што го мрзиш. Можеш малце да го закосиш за да не ми удира директен флер во камера. Ајде, дај ја. Дувни. Еј, тоа е тоа. Одлично. Удри еден тейк, тейк да ме спаси. Дајте ми музика, камера иде. И акција! Лет ледена, удари сервира као Е, така, гледај напред. Љубовта игра, тогаш губам, знам. Ајде, врати се назад. Срце ќе ги урам. Браво. Нереално, како после се тоне овој брод. Нереално, нереално. Најс. Ќе ги смениме, кај се, види го. Е, чекај. Држи. Завршивме и со сетот на Тони, сега местиме сет за Кун тука кај оваа прекрасна слика. Тони сигурен сум дека не е задоволен, ама глуми нешто дека е добро. Миланче, одиме и таму некоја драма светло, истиов сетап. Контричка, едно светло да ја осветла само сликата. Ќе ги трнеме столиците, овде ќе биде станот. Значи, снимаме Нескафе и спот. Секогаш снимаме по две работи одеднаш, минимум. Гледајте кој снимаше до сега. Ентони. Дај, бе, ајде, остави ме сега, не ме замарај веќе. Снимаме трет сет, многу брзо тераме низ сето и не знам дали имаме добар спот, вака, кој ми изгаси свет? Кај ми е светлото? Снимаме сет број 3, сетот на Кун, и после тоа снимаме и сет број 4 заедничкиот и завршуваме со се комплетно. Кунот спремен, дојди овде, брат. А, Миланче, овде нешто ми се кршат светлава, ги осеќам уште сега. Ова да го подкренеме, нешто да направиме. Само да те ѕирнам сега на камера како изгледа. Почнуваме со поширок кадар, после ќе се префрлиме на клоузап. Камера иде, тейк 1 кај Кунот и акција! Не се лепи до позадина. Малку назад врати се, добар тука. Ај, Куне, погледна вака. Браво, браво, е, ова влага во фајнал. Конечно стигнавме до последниот сет. Имам сега време малце да позборам на камера. Овој ми е еден од побрзите спотови, со тоа што се мислам да седнам уште вечер да го монтирам, заради тоа што треба да излезе за ден-два. Ова ми е најјакиот сет, мислам, само се надевам дека ќе го изведеме како што треба. Сега ни пуштаат светла. Гледај горе како е, нема боја, прејако. Дечки, јас се надевам стварно дека ви се свиѓа ова што гледате. Уште еднаш ќе ви кажам, поддржете со лајкче, сабскрајбче. Не знам што да кажам друго. Јас сум задоволен. Малце ми е чудно зашто премногу брзо оди цела работа и не знам колку имаме материјал, ама со оглед на тоа дека премногу брзо, мислам дека ова е топ. Ајде. До овде ве снимам. Тој што е прв е понапред, другиот е во блур, па после се мења, и тоа е тоа. Камера иде. Ајде, акција. Дали си среќна сега без нас? Дали некој друг те гледа ко јас? И да знаеш се е празно сега без нас. Душава тажна. Навален, навака. Е, така. Тајминг, само дај ги. Твоите лаги сладки се, yeah. Траги од Куне, накај камера. Тие ноќи кратки. Ајде, Тони, глади. Телефон звони, но ми фали едно име. 1000 пораки, ни една да ме дигне. Баш си ко за мене, ти не си као сите. Иако си кармата што сака да ме стигне. Кога е средена, кршат врат, тука е бајсе. До тука, тоа е тоа, Тони, така. Хаос ти пак и пак. Завршивме со Два бона, остана уште со Модело да завршиме. Зборевте против мене? Чекај, што, што? Последен спот. За? За оваа локација. А, окей, фер. За денес. Чекај, испаден сум, жива вода сум, бре, не. Чекај, ле, не. Твоја пот е моја пот, твоја крв е моја крв. О, ова оди на шортс, ова има да изведе милион views. Оно си го ставил. Ни скринџа и мене и него заедно со. Болеше, да, болеше. Ајде да работиме. Мене нема кој, кој да ме спаси, да сум на дно. Ти среќна да си, барем да сум тој што светла гаси уште една ноќ. Ти моја да си, мене нема кој. Со Стевче сега главиме. Најако, сними надвор. Ноќта, брат. 2 сат сме, 2 сат сме ноќе. Не сме 2 сат ноќе, сега сме 9 и нешто. И ова е прв пат онака некако да не заглавиме до раните утрински часови. Јас сум многу задоволен. Фала ви на сите што го гледавте, се надевам дека ви се допадна ова видео. Се гледаме во следен behind the scenes, нормално јас, нормално Миланче, зашто е многу послушен, а нормално цела оваа екипа на која што највише сум благодарен зашто постојат и заради тоа што се тука сега кај што сум ја. Фала ви уште еднаш, не заборавајте да сабскрајбнете, да следите, се гледаме во следно видео. Чао, чао.